като точка на дневен ред беше реконструкция на пешачка патека от педагогическа до спортската сала. И тогаш се бара някоя си сума от 500 000 евра. Тогаш немаше нито проект, нито нищо. Сега за коя сума станува збор? Дали пак се държите на сумата 500 000 евра? Или е съвсем различна друга сума, бидейки сега сакате тук да ги вметните велосипедските патеки, кои што тогаш не беа предвидени? Тоа е првото прашање. Значи, не е точно дека не беа предвидени, не е точно дека не беа кажани. Значи, и тогаш и сега напоменуваме дека проектите за реконструкција на пешачките патеки на улица Васко Карангелиски и Партизанска беа изработени и имат одобрение за градба. Тоа што го кажав јас минатиот пат, што бев погрешно разбран, дека имат одобрение за градба сега, во последниот период, тие што ги изработиме. Останатиот дел за воведување на велосипедски патеки на улица Партизанска и Васко Карангелиски, проектот изработен 2014. Врз основа на кој имаме добиено согласност од полиција. Значи, ово оди во пакет. Значи, ние со... Значи, врз основа на увидот што го имавме неколку пати и со јавното предпријатие и ние како инженери од комуналното одделение од економски развој, ја поминавме трасата и ја поминавме целата траса и проектот практично беше дојден до изведба на воведување само на велосипедски патики, така беше слезен во комуналното одделение за реализација. Меѓутоа, комуналното одделение го врати проектот и каже дека овој проект не содржи градежен проект. Градежен проект во кој шо ќе треба да бидат предвидени спуштање на тротоари, крпење на дупки, вичњаци, дрва, будки и така натаму и така натаму, како градежен проект ние не можеме да изведеме само да воведеме велосипедски патеки на овие две улици. Ради тоа беше вратен проектот и ради тоа се изработи и ко бевме на терен, го увидовме каква е состојбава, дека стварно реконструкцијата нема да го долови тоа, ние што го бараме за Битола да има велосипедски патеки. Што значи тоа? Значи, ќе има крпеници по Васко Карангелиски, по Партизанска, крпеници кај што ќе имаме поправка, значи, санација локална, и која нема да личи на тоа што го бараме. Затоа, со дел од стручните луѓи и други стручни луѓи што излегавме на терен, увидовме дека ова треба да се направи еднаш да заличи како што треба да заличи. Што значи тоа? Значи, 3 метра од Партизанска, 2 метра ќе бидат за пешаци, 1 метар ќе биде за велосипедски патики, истото ќе биде обележено со црвена боја. Тоа го има, тој проект е изработен 2014 година. Значи, до сега бил многу пати дискутиран, сигурно предпоставувам, парано, размислувано, дискутирано, и ние вик велиме дека немаме сознание, немаме проект 2014. Значи, Кире, да ти одговорам, значи, и предходниот пат и сега зборуваме за реконструкција на тротари на овие две улици и воведување на велосипедски патеки на овие две улици. Сумата, за сумата прашав да ми кажете, дали останува истата сума сега, после, значи, на денешна дата, дали останува исто како предходниот пат која предложивте од 500 000 евра или има промена во сумата? Нема никаква промена во сумата и предходниот пат кажавме дека новата одлука ќе биде од 296.562 ќе дојде 299.854 и истата сума е за реконструкцијата на тротоарите 452.551 евро за реконструкцијата и надзорот 45.000 евра и воведување на велосипедските патики со надзор 45.143.4514 евра вкупно 547.493,7. Од кој? И тогаш рековме и сега, 399.774 се одбиват од проектот, треба се да обезбедат 147.000 евра, 687.687 евра, кој, за разлика од парк, со новиот проект за реконструкција, што го имаме, треба да обезбедиме 400.000 евра.